Во должина од 420 метри и ширина од 5 метри со тротоарска површина од двете страни во ширина од по 1,5 метри, асфалтирана е нова улица во село Подареш, Радовиш. Средствата за реализирање на овој проект во висина од околу 80.000 евра се обезбедени од Министерството за финансии на Република Македонија и Европската инвестициона банка. Општина Радовиш ги доби овие средства како грант преку кредит на општината со одобрување на средства во висина од 15 милиони денари. Од овие средства кои што претходно ги спомнав, ќе завршиме и уште два проекти, а тоа е паркот во селото Оровица, како и целосната реконструкција, односно од темел изградба, да не речам, на мултифункционалното игралиште кое што е во третата местна заедница. Се надам дека еве со реализацијата на овие неколку проекти и во населеното место Подареш и во Оравица, како и во третата местна заедница, во значителна мера ќе влијаеме на подобрување на условите за живот на овие граѓани во овие населени места, односно во овие урбани заедници. Оваа улица е дел од проектите за асфалтирање на улици во оваа општина и е втората асфалтирана улица во село Подареш предвидена во овој проект. Градоначалникот на општина Радовиш Сашко Николов изјави дека за неколку дена во село Подареш ќе биде асфалтирана уште една улица како дел од овој проект. Дел од овие средства ќе биде издвоени за завршување на паркот во село Ораовица и реконструкција на мултифункционално игралиште во третата местна заедница.